Во Супер одбојкарската лига на Македонија се одигра натпреварите во рамките на второто првенствено коло, во кое машката и женската екипа на УГД Студент остварија победи. Во Штип, студентките на УГД ја победија екипата на Бами Коро Тетово со резултат 3:1. Почетокот беше неславен за штипските одбојкарки и првиот сет го загубија со резултат 24:26. Сепак тоа не ги разочара домашните одбојкарки, брзо се вратија во нормала и направија пресврт. Вториот сет го добија со резултат 25:11, со што израмнија на 1:1 во сетови. Во третиот сет резултатот беше 25:17, за да конечно во четвртиот сет домашните одбојкарки повторно го добијат со резултат 25:11 и се дојде до победа од 3:1. Во Жеровијане пак машката екипа на УГД Студент направи подвиг во натпреварот со Лирија и успеа да победи со резултат 1:3. Во Штип се одржа и првиот турнир во рамките на државното првенство за кадети, во кое настапија четири екипи, и тоа УГД Студент, Пробиштип, Виола од Велес и Државен универзитет Тетово. Се одиграа две кола, во кои екипата на УГД Студент со по резултат од 2:0 ги победи екипите на Пробиштип и на Виола.